Минимална плата од 500 евра, зголемување на сите останати плати за 100 евра и почитување на колективните договори. Ова се главните барања на Сојузот на синдикати на Македонија од денешниот првомајски протест. Со транспаренти, знамиња и гласна музика, точно во 11 часот се собраа пред Работничкиот дом, откаде се упатија кон собранието. Упатија критика на пратениците за високите плати и патни трошоци и им свртеа грб. На оваа страна од барикадите сме ние кои бараме достоинствена плата за достоинствена работа, од другата страна на барикадите се тие кои уживаат привилегии. Луксузот ваш е од трудот наш. Ве молам, макар и символично, да им го завртите сите грбот како што им го вртам ја, за да почувствуваат како е кога работник ќе ви заврти грб. Оттаму тргнаа кон Стопанската комора. На работодавачите им порачаа да не се кријат, затоа што работниците им го заработуваат лебот, а за нив не останува ништо. Овие се газди без кичмењаци, кои што 30 години ни ја пијат крвта со памукче и на кои што 500 евра за нас се многу, а сега у Грчка на викенд 5000 евра им се малку. Ова не е за уа, ова е за секој ден, цел ден да сме тука на улица додека не ни покачат плата. Ова уа е за сите фамилии што ни се одселија да бараат леб во странство. Македонија била и ќе биде плодна само со вас, само со работникот. Протестот заврши пред владата. На Илинденска гласно кажаа дека без работници нема економија, нема развој и нема иднина. Оваа влада ветуваше дека ќе биде на страната на работникот, а денес не само што молчи, туку не напаѓа кога ќе побараме повисоки плати. Но да им биде јасно, не не плашат нивните напади. Не може платата за работниците со 1800 денара покачување да биде доволна. Не можат луѓе кои што имаат по 2000 цирка евра плата да им кажуваат на луѓето со 400 евра дека е доволно. Ги бараме истите бенефиции што ги имате вие, затоа што и ние ги заслужуваме. Со што побитни сте вие во општеството од нас работниците? Што вие сте направиле корисно, а ние не сме го направиле 10 пати истото повеќе? Исто како и пред собранието, граѓаните ѝ свртеа грб и на владата. Денеска сме тука по 500 евра минимална плата помножена по коефициент за сложеност, затоа што 500 евра плата не е доволно, затоа што две минимални плати не овозможуваат основни трошоци за живот на едно четиричлено семејно домаќинство. Конфедерацијата на слободни синдикати денеска не излезе на протест, бидејќи според нив социјалниот дијалог е добар и проблемите се решаваат на маса.